Кристалниот лустер, офицерскиот дом од Битола, го наследи од домот во Скопје во 1973 година, 10 години по земјотресот. 72 годишниот Будимир Костајчиновски, поранешен електроинсталатер во армијата на Република Македонија, е битолчанец кој со своите две вредни раце пред цели 37 години го направи украсниот и луксузен лустер во офицерскиот дом. Трогнат од она што се случува со еден од најубавите споменици на културата на Балканот, Костајчиновски, кого битолчани го именуваат само како Будо, ја раскажува приказната за лустерот. Домот беше фантазија, нема друг збор за таа убавина. Се сеќавам како да беше сега, пролет мај. Со војнички сандаци од скопскиот отпад во Битола стаса еден куп монистра, кристали, фигури од стакленца. Тогашниот началник на домот на армијата на Република Македонија, Ристо Дамјановски, ме повика, кажа дека има делови од двата лустера од урнатиот офицерски дом во Скопје и побарам да направам нешто. Зададената задача не беше лесна. Зедов на помош неколку војничиња од гарнизонот и повеќе од еден месец, секое попладне, откако ќе завржев со работните обврски, работев на лустерот. Направивме нешто прекрасно. Никого не оставивме рамнодушен, иако лустерот не беше сосема ист како онај во Скопје, раскажува мајстор Будо. Секој кристал, стакленце и монистра, Будо грижливо ги запишал во тетратка. За еден ден да се знае колкава е неговата тежина, колку делови се споиле, колку светилки засветиле. За жал, и од тоа останало само разочарување. Сите белешки што грижливо ги нотирав, исчезнаа исто како и неискористените делови од двата скопски лустера. Направив и свеќници од истите кристали и стакленца, за да ги красат салите и ходниците во домот. Ама и нив ги нема. Од раскошот и убавината останаа само спомените. Од сето тоа се сеќавам само дека лустерот тежеше некаде околу 700 килограми, се подсетува Будо.